Професионалните медиуми, слободата на говорот, независното новинарство, но пред се борбата против влажните вести се во фокусот на денот на медиумите 2019-та по организација на Европската комисија, а сето тоа посветено на земите од Западен Балкан. Иако беше најавен, сепак еврокомесарот Јоханес Хан не присуствуваше на отварањето на панел дискусијата, но имаше видео обраќање во кое пораша дека останува поврзан со земите од Западен Балкан, додавајќи дека професионални медиуми и независно новинарство се круцијално значење за една демократска земја и владењето на правото. Во делот конкретно за Македонија, во извештајот е потенцирано дека има напредок во слободата на медиумите и нивната независност и дека се прават напори за саморегулација на медиумите. Сепак, во извештајот се наведува дека како во регионот, така и во Македонија се присутни лажните вести, а најдоброто оружје против нив е вистината. Воедно е забележено дека има обиди, но сепак нема регулација на интернет порталите. Во една од работелниците насловена како охрабрување на новата генерација на новинари и нови бизнис модели, панелист ќе биде и председателката на медиумската корпорација РТВ-21, Афродита Сарачини Кенменди. На конференцијата се собраа 350 новинари и медиумски работници, представници на медиумски организации од земите од Западен Балкан. Од Горица за ТВ-21, Един Растовден.